Ако некогаш сте прошетале по познатата улица Рекорд во центарот на градот, од 8 часот наутро па сѐ до пладне, веројатно сте го виделе Чичко Драги, тивкиот човек кој продава шноли за коса за да сврзе крај со крај. Тој е позната фигура за минувачите, но со болна историја зад себе. Во 2018 година, Чичко Драги бил опериран од рак на грлото, поради што не може да зборува. Но неговиот глас сега е Тони, претставник на хуманитарната организација Љубезност, која од време на време му помага со пакети со храна. Како што вели тој, Драги не само што се обидува да преживее со минимални приходи, социјална помош и 200 до 700 денари дневно од улична продажба, туку и се грижи за кучињата скитници што го посетуваат овој дел на градот, како и за оние што ги има дома. Што и да заработи, дели со нив. Се грижи за себе и за својата куќа, меѓутоа се грижи за бездомните кучиња кои што се во градот. Да, ги гледаме тука се со него. Тука се околу него, меѓутоа има и он има вдомено кај него и навистина се грижи, сето она што го има го дели со нив. Неговата здравствена состојба е сериозна, но уште поалармантна е состојбата на куќата каде што живее. Во мизерни услови, со протекување на покривот, влага и распаѓање на ѕидовите. На хартија, тој го изрази својот страв за својот живот, бидејќи неговиот дом не му нуди безбедност, особено кога има ветер или дожд. На неговиот дом му е потребна итна реконструкција. Без безбедно засолниште, тој го ризикува не само своето здравје, туку и својот живот. Он највеќе му е потребно да се направи реновирање во неговиот дом, да се смени кровот, кој што прокиснува и кој што е со материјали кои што се застарени, кои што се во многу лоша ситуација. Има напишано на листот дека му е дури и страв да седи дома кога дува, кога врне. Да, му е страв, да, после некое поголемо невреме што се случило пред еден извесен период, навистина ситуацијата е многу полоша од тоа што било претходно. Ова е повик за помош за сите оние кои можат да придонесат со градежни материјали, финансиска поддршка или волонтерска работа. Секој што сака да му помогне на Чичко Драги, може да го стори тоа со посета на улицата Рекорд во центарот на градот или со контактирање преку телефонскиот број.